Јас сум Никица Мојсоска Блажевски, декан на Факултетот за деловна економија и организациони науки, Универзитет Американ Коледж Скопје. Инаку, мојот професионален бекграунд е комбинација на професионална работа во Министерството на финансии, каде последните три години до 2009 година работев како раководител на сектор за макроекономска политика. Од 2009 година сум професор на Универзитетот Американ Коледж и декан на Факултетот. Конкурентски предности на Универзитетот Американ Коледж се во неколку области. Тоа е комбинација на професионални наставници и практичари. Понатаму тоа е начин на изведување на настава, во кој што фокусот е ставен на студентот. Можноста за меѓународна размена на студентите и меѓународна соработка со познати универзитети од Европа и Соединените Американски држави. А исто така и можноста студентите да остваруваат практична работа во најпознатите и најдобрите македонски компании. Што се однесува до начинот на изведување на наставата, она што го нуди Универзитетот Американ Коледж и она што не прави подобри од другите, тоа е секако фокусот, индивидуалниот пристап кон студентот во наставата, потикнувањето на интеракција, можноста студентите да ги изразат своите креативни способности. Сето тоа е возможено поради групите кои што бројат не повеќе од 25 или 30 студенти. И во тие групи секој студент има можност да ги покаже своите квалитети и знаења. Нашиот императив е кај студентите не само да развиеме знаења, туку пред се да промовираме и дополнителни вештини. Вештини со кои што студентите ќе бидат повеќе вработливи и секако за бизнис заедницата ќе бидат повеќе искористливи тие нивни вештини и знаења. Што значи меѓународна акредитација за универзитетот, меѓу тоа и за самите студенти? За универзитетот тоа значи доказ и потврда за тоа дека нашите стандарди се на ниво на стандарди на познатите европски универзитети и универзитетите од Соединетите Американски држави. Тоа значи дека нашите студенти учат знаења, учат вештини кои што одговарат на оние и кои што се барат и во европските, и во Соединените Американски држави. Исто така, тоа значи дека студентите се мобилни, односно можат лесно да го продолжат своето образование на било кој од европските универзитети или во Соединените Американски држави. Што би им препорачала на студентите? Веројатно, основното што сакам да им го порачам е на своите студии да бараат квалитет и да бараат знаење, а не само дипломи. Оно што можат да го добијат на Универзитетот Американ Коледж е токму големи знаења, длабоки знаења и знаења кои што се потребни, и знаења кои што се релевантни.